Варумин е традиционален хербален лек, кој се употребува за подобрување на општата состојба на организмот, исцрпеност и смалена отпорност. Може да се употребува и како помошна терапија при стандардно лекување на разни акутни и хронични заболувања и за облажување на несаканите ефекти од цитостатската терапија. Варумин е корисна комбинација со конвенционалната цитостатска терапија кај малегните заболувања и други состојби каде постои намален имунитет. Интереврогенекс, телефон 02 3 215 800 и 070 259 222. Кога и како карцином ми беше диагностициран? Мене пред 2 години скоро ми беше диагностициран дуктал карцинома. Тоа е еден од најчестите типови на заболување кај женските. Без разлика на возраста, значи може да го добие секој. Јас лично упознав и девојчиња кои што никад немале дечиња, значи 25-6 години, 23 па се до најстарата возраст. Каква терапија примавте и кои беа прогнозите? Јас примав хемотерапија, значи фактички една хемотерапија примив, бидејќи знаев кои се последиците, кои се опасностите, бидејќи премногу читав, премногу се едуцирав во тој дел и премногу собирав искуства од други кои што го поминале тоа и заклучав дека од хемотерапијата не може да те излечи, бидејќи имаше некои господја кои што неколку пати после хемотерапијата следеа операции, значи по мој заклучок беше дека тоа не помага. Според мене, и сепак јас сум тип кој што секој пат сака нешто природно и побезбедно да применува на својот организам. Какви беа ефектите? Дали имаше нешто позитивно од таа хемотерапија? Не, јас многу негативно ја поминав, значи буквално ме сруши 2 недели, можеби повеќе период кој што не можев да се движам, значи не можев да јадам, да пијам вода, да разговарам, буквално само спиев, лежев. Од 7 дена ослабнав минимум 10, можеби повеќе килограми, кои што ме променија комплетно. Значи, од само една хемотерапија целата коса опаѓа. Значи, тоа е нешто хаотично и страшно. Варумин е традиционален хербален лек, кој се употребува за подобрување на општата состојба на организмот, исцрпеност и смалена отпорност. Како слушнате за варумин и дали знаевте дека во Македонија се прават? Воопшто не знаев и најмалку очекував некој таков производ, фактички таков лек, да имаме кај нас во Македонија, а јас се уште да не сум слушнала, бидејќи скоро година и нешто помина од мојата операција, се уште барав лек, барав некој искуство. Значи на интернет сретнував многу искуства и лично не само на интернет, него и помеѓу разговори со други господи кои што го имале истиот проблем. Значи многумина од нив им се повторувал, значи по неколку пати делена операција, по неколку пати примели хемотерапијата и сето тоа многу ме разочаруваше. Најдов и други типови на лекови, али тоа се беа индивидуални особи кои што не се повторуваа многу често. Например, еден ќе каже дека нешто земал, му било подобро и не наоѓав слични такви истории. За варуминот начекав група на форум кај што сите го фалеа. И јас почнав, ме заинтересира, бидејќи многу имаше дури неверојатни резултати. Ги гледав на документација со печати од доктори пред земањето на варуминот и од после земањето на варуминот. И што беше најинтересно, значи варуминот постигнувал ефект во многу краток период. Значи уште при првиот месец, при првата терапија, резултатите се видливи, тоа не малце, него огромна разлика. Например, луѓе со тумор маркер над 100 симнувале на 8 или 9. Значи тоа е една многу добра работа и добар феноменален резултат. Не можам да кажам дека е добар, него е феноменален резултат. Какви беа ефектите од него кај вас и колку изнесува една терапија? Ефектите, мислам дека се видливи. Значи, ја уште при првата терапија се вратив во живот, значи добив енергија, се вратив на моето работно место и на сите други обврски што ги имав. Значи, буквално ме вратија она што бев јас. Мислам дека имам и малку повеќе енергија него од претходно.
Задоволна сум премногу од вароминот, затоа и неколку пати јавно презборев за тој дел кој што многумина го кријат и многумина не ги делат тие информации со остатокот од луѓето. Можеби се срамат, можеби мислат дека треба да ги кријат тие работи. Јас мислам дека тие работи не треба да се кријат, затоа што јас знам колку мене би ми значила една таква информација во тој момент да ја добиев, бидејќи кога излегов од болница, прво што беше се јавив во центарот за болни од канцер и очекував од таму да ми кажат да имаме лек, надеж. Значи очекував надеж. Добив сосема нешто друго. Значи добив одговор дека нема ништо, дека имаме само разговори и тоа значи буквално ме сруши, ме стави во една депресија, траеше ден-два, потоа реков не е можно да нема ништо и почна моето пребарување низ интернет и низ колеги кои што работат како доктори во разни земји, исто и во Бугарија, и таму е доста прочуен варуминот. Кога му спомнав на докторот дека сакам да земам варумин, дека сум го пронашла преку шведски сајти, дека го извезуваат во Шведска и дека е многу добар ефект, тој рече да, точно, и кај нас имаме пациенти кои што го пиеле, значи некои се со комбинација на хемотерапија, некои се без хемотерапија, ефикасноста 85% и повеќе, мислам дека тоа... Колку изнесува една терапија? Една терапија изнесува околу 3380 денари. Значи, првиот месец се потребни 4 до 5 терапии, зависи од тежината на болеста и колку често секоја, например, диагноза си има специфичен начин на пиење, колку треба често да се земе или поретко да се зема. Значи, лично кај мене, јас првиот месец земав 4 или 5, вториот месец намалив за едно и третиот завршив со 2. Колку дози беа потребни кај вас да се видат првични резултати? Така, значи моите резултати беа видливи уште веднаш. Уште првиот месец, првата доза, уште првото шишенце, првото пакување кога го испив, имаше видливи промени, али оние што ги викаме медицински докази после првиот месец. Значи тумор маркерот скоро и беше на најниското ниво, здравствено јас се осеќав добро. Може да се употребува и како помошна терапија при стандардно лекување на разни акутни и хронични заболувања и за облажување на несаканите ефекти од цитостатската терапија. Варумин е корисна комбинација со конвенционалната цитостатска терапија кај малегните заболувања и други состојби каде постои намален имунитет. Интереврогенекс. Какви беа реакциите на вашето семејство? Реакциите беа многу необични, значи што јас не ги сакам, значи многу ме сожалуваа, ми приоѓаа како ја да сум нешто многу болна. Например, во таква ситуација на таков човек треба само да му се даде позитивна енергија. Значи не треба да се сожалува, да се гледа со таков поглед. И често пати им викав кога доаѓате кај мене во болница, разговарате за нешто убаво, бидејќи јас и додека бев на операција, значи додека целиот тој процес поминува, јас работев. Мене ме сруши хемотерапијата. Значи, самата операција ко операција ја поминав и веднаш дури заминав на патување, пошто имав други обврски, се вратив, супер ја поминав. Него делот кога дојде за хемотерапијата, бидејќи таа го нарушува имуниот систем, тој дел најмногу ме погоди, најмногу ме уништи, можам да кажам. И со самото зимање, значи со првата доза од варуминот, целата енергија и имунитетот ми се обновија, значи се осеќав многу убаво, енергетски, исто како порано што бев. Сега како се чувствувате и дали примате некоја терапија? Сега се чувствувам многу добро. Значи превентивно земам од варуминот 1 до 2 дози, се со консултација со господја Румена, која што е супер и која што секој пат доколку имам некаква потреба, можам слободно да и се јавам и да ми даде совети, да ме упати што да земам понатака, или ја мислам дека нема да има потреба понатака од некои екстремни дози, бидејќи сега сум сведена само на превентивно. Дали имате нешто да им порачате на гледачите? Па на гледачите ќе им порачам
никогаш да не мислат дека е крај за се, значи за се има лек, особено имаме таков лек во Македонија кој што мислам дека треба да го има низ цел свет. Значи варуминот е нешто што мене се уште не ми се верува колку многу добро делува. Значи тоа е еден производ кој што е 100% природен, нема никакви нус појави, значи организмот го прифаќа нормално изработен е во Македонија, што е најважно. Луѓето се наши, значи за било каква информација да им е потребна, ќе ја добијат. Само треба да соберат храброст и нормално да соберат и средства, бидејќи јас мислам дека здравјето е поважно и од одморот, и од скапите трошења за нова година, и од гардеробата, и од се. Кога си здрав, можеш да заработиш и да си купиш повторно. Значи, буквално да не мислат дека е премногу скапо, или пак да се сумничави во некој дел, затоа што тие средства секако ќе се потрошат. Подобро да се потрошат на нешто добро, отколку да биде доцна некад. Варумин е традиционален хербален лек кој се употребува за подобрување на општата состојба на организмот, исцрпеност и смалена отпорност. Може да се употребува и како помошна терапија при стандардно лекување на разни акутни и хронични заболувања и за облажување на несаканите ефекти од цитостатската терапија. Варумин е корисна комбинација со конвенционалната цитостатска терапија кај малегните заболувања и други состојби каде постои намален имунитет. Интереврогенекс